Струга влегува во институционален ќорсокак. Политичките несогласувања го парализираат градскиот совет, кој после два месеци од конституирањето не може да избере претседател. Пропадна и третиот обид. Кризата во советот ја кочи и работата на општината. Доколку до месец март идната година не се избере претседател на совет, стружани повторно ќе одат на избори за нов советнички состав. Ние практично не постоиме, не сме формирани онака како што треба. Пропадна и денеска можноста да се исполни долгот кон граѓаните и да се формира советот и конечно да почнеме да работиме. Нечии хирови и лични интереси се ставаат пред должноста која имаат пред секој еден гласач што ги избрал. Точно е, оваа криза може да заврши и со повторни избори за советници во Советот на општина Струга. Но не секому му оди во прилог да има нови избори за советници. Оние од Национална алијанса за интеграција ја напуштија седницата. Граѓаните го дадоа својот глас за овој состав на Советот на општина Струга, така да останува на советниците најодговорно да седнуваат и транспарентно и да ја решат оваа работа. Ние не сме повикани на никакви разговори за ова прашање. Случајно или не, на вонредната седница иницирана од градоначалникот Кира не се појавија тројцата советници на Рамиз Мерко и единствениот советник од СДСМ. Се виде дека советниците на АКИ и советникот на СДСМ беа претходно договорени за да напуштат седница без никаква причина, само заради тоа за да нема кворум. Советникот од СДСМ се огласи преку Фејсбук, бранејќи го своето отсуство со образложение дека не се носеле одлуки од суштинско значење за развојот на општината и за подобрување на секојдневниот живот на граѓаните, туку се одлучувало за меѓупартиски прашања и распределба на функции на локално ниво. Заборавајќи при тоа дека се додека не се избере претседател, не може да се носат легитимни одлуки, во прв ред усвојување на буџетот, од кој директно зависи функционирањето на општината.